Во Штипското село Судик ќе се гради првата фазанерија во регионот. Сите подготовки за старт на градежните активности што треба да стартуваат во септември се веќе завршени. Покрај фазани, во репроцентарот ќе се одгледуваат и подмладоци на други видови на дивеч. Од месец септември ќе почнеме да го изградиме ловниот дом во село Судик. Исто така тука е планирано да се изградат и простори за репродукција на фазанот и репродукција исто така на зајак во покасно време. Меѓутоа и еребицата е планирана да имаме просторија каде што може еребицата да се репродуктира и да пуштиме, бидејќи немаме доволен број за да можеме тој број некако да го стабилизираме, да го има во одредена бројка која е нормална за едно ловиште. Состојбата со еребицата е на граница на истребување нови простори, поради што низиното зачувување е повеќе од потребно. За да се зачува, одловното здружение размислуваат за воведување забрана за нејзин одстрел. Според бројчената состојба дека еребицата ја нема во доволен број, така да можно е да имаме и забрана на некои терени каде што се ловела еребицата, за да го заштитиме овој дивеч. Ние сме ловно здружение кое не само го лови, туку и го штити дивечот, како прелетниот, така и ситниот и крупниот дивеч. Ловниот дом во чии рамки ќе функционира и репродуктивниот центар ќе се гради со средства од донатори, ловджи од странство, но и со собствени средства на здружението.